Говорот на омраза во Македонија и понатаму не се санкционира и затоа е потребно зајакнување на националните заштитни механизми во ефективната борба со овој феномен. Покажуваат најновите анализи кои се осврнуваат на законската рамка и утврдување на институционалниот јас во регистрирањето и обработката на говорот на омраза. Ние, знаете, бележиме на вистина еден негативен тренд кога станува збор за нашите кривични пријави. Најголемиот дел, речи си, ниту една, не е прифатена од страна на јавното обвинителство. При еклатантни за нас, да речам, околности и докази, според тоа мислам дека е и покрај тоа што ние постојано зборуваме за овој феномен, мораме да продолжиме да го правиме тоа. Мораме да продолжиме да ги зајакнуваме нашите средства, механизми кои што треба да ни помогнат во борбата против говорот на омраза. Тоа е предлогот на нашата анализа, формулирање на една нова одредба за говор на омраза, може би едно јасно именување на мандатот на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, експлицитен мандат за говор на омраза и понатаму изработка на законски решенија за справување со говорот на омраза на интернет, кои ќе бидат во насока на актот за дигитални услуги на Европската Унија. Вториот дел на анализата се фокусира на правната рамка за говор на омраза на Северна Македонија и тоа по-конкретно кривично-правните, граѓанско-правните и управно-правните одредби. Правосудните органи се повторно во спрега и со извршните органи, а особено интересен тука еден орган, една институција, тоа е Државниот завод за статистика, каде што правосудните органи веќе традиционално нели соработуваат и даваат податоци. Може би знаете, постои компјутеризација, дигитализација во правосудните органи. Едниот систем се вика АКМИ систем, тоа е при судот, другиот се вика кејс менеджмент систем, тоа е при јавното обвинителство. Многу лесно би било да се интервенира и овие дигитални алатки да бидат од полза за регистрирањето и статистиката на говорот на омраза. Говорот на омраза на интернет поставува невидени предизвици за заштитата на правото на еднаквост во споредба со класичните правни пристапи кон дискриминаторските практики. Стои во анализите на законската рамка за регулирање на говорот на омраза.